Мора да постои во државата закон, некој ако на некого му должи, дали е тоа правно или физичко лице, да се има некоја постапка правна да може да се наплати долг. Но ние предлагаме, значи, овие сите извршители како такви да не постојат повеќе, да се вратат предметите во суд. И предлагаме исто да застаруваат делата на должниците не повеќе од 3 години. Замислите, сега има 10 години или, пример, бескрајно за некој долг. Некој должел, сега така се зборува помеѓу народот, 1 денар, ама после 10-15 години должи пола милион. И сега што правиме, како, а кај нас има закон, како што спомнавме, криминалниот кривичен закон што го донесе во собрание, делата на најтешките криминалци што украдија милиарди евра од нас, народот, што уништија државата и нас како граѓани, застарува од 1 до 3 години. Кај го има тоа? Значи, предлагаме како демократи амнестија за сиромашните граѓани, а не амнестија за политичарите, функционери.